Ова е еден пример што значи да се биде обштествено одговорна фирма. Значи да се грижиме еден за друг, да си помагаме и да делиме радост, да делиме среќа на сите наши сограѓани. Ова е за прв пат што организирате, дали и понатаму ќе продолжите по повод другите празници што следат? Ние тимот на Оптика Оптил е секогаш полн со идеи, така да сигурно нешто ќе има и друго. Благодарам, им честитаме среќни празници на сите граѓани на општина Прилеп. Па оваа година сакавме да вратиме на сите деца, сметаме дека заслужуваат да бидат радосни и среќни, сакавме да им вратиме нив. Значи сакавме да доделиме колечиња. Ова е подкрепено само од нас, значи немавме никаква друга помош и сметаме дека успешно се завршивме работата затоа што гледаме многу деца се среќни во моментот. Кој тоа е од вас? Од Оптика Оптил и Оптил Тајм. Најпрво ние поканивме деца од основното училиште Добро Јовановски, од социјално загрозени фамилии, и но после тоа на случајни минувачи му дававме се што остана. Дававме и на случајни минувачи, имаше и покана до дневниот центар Дзуница, но за жал не можеа да дојдат заради транспорт. И оваа година ја завршуваме, на годишните празници ги завршуваме со најмладите, оние кои што се нашата еднина. Тука во центарот на градот организиравме една мала простава, каде што благодарност на Оптика Оптил, се собраа пакетчина кои што беа додалени на сите оние најмлади кои што е најпоголема таа нивна среќа. И дедо Мраз му посакуваме на сите здравје, среќа, мир, секако да бидат уште подобри, поуспешни, ова година да биде подобра и да ја завршиме како еден предизвик со уште поголеми достигнувања во следната година. Чија е организацијата? Ова година исто организацијата е благодарност на Оптика Оптил кој што ги обезбеди овие пакетчина. А ние си продолжуваме веќе и трета година соред, како секоја година различно ја менуваме локацијата со традиционално спуштање од некаков висок објект, се со цел да ги израдуваме најмладите. Среќна нова година и среќни празници! Хо-хо-хо!